Општинската организација на Либерално-демократската партија од Прилеп ја поздравува одлуката на Владата на Република Македонија за зголемување на субвенциите на тутунарите. Поткревањето на висината на субвенциите по килограм предаден тутун, кои сега ќе изнесуваат 80 денари за прва класа, 70 денари за втора класа и 60 денари за трета и четврта класа тутун, значително ќе помогнат во подобрувањето на домашниот буџет на тутунарите. Особено е важно што одлуката важи и за предадениот тутун од реколтата 2017 година. Значи, сите тутунари што неодамна го предадоа тутунот, ќе добијат повисоки субвенции. Сметаме дека ваквата директна интервенција ќе го подобри тутунопроизводството, затоа што со зголемените субвенции ќе се покрие голем дел од трошоците на производство на тутун и ќе се мотивираат тутунарите да произведуваат уште поквалитетен тутун во наредната реколта. Ова е нешто што тутунарите навистина го заслужија и затоа Либерално-демократската партија ја поддржува владата да продолжи на овој начин да ги стимулира тутунарите. Општина Прилеп и граѓаните ќе го почувствуваат позитивниот ефект од зголемувањето на субвенциите и од личната просечна откупна цена што се постигна оваа година во секој сегмент од секојдневниот живот. Кога тутунарите добро заработуваат, тоа значи поголем приход за дуќанџиите, за малото стопанство, за чаршијата. Само со одговорното и домаќинско управување со државата и парите, како што тоа го прави оваа влада, може да се носат вакви храбри одлуки во интерес на тутунарите и сите граѓани. Претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ ги трошеше парите на луксузни мерцедеси и фасади од стиропор, додека новата влада, предводена од премиерот Зоран Заев, со одговорно владеење ги зголемува субвенциите за тутунарите и ги насочува парите за подобар живот на сите.